Selam aleykum, brajke i sestre muslimani. Kako čovjekot može da bidi blisko do Allah dželešanohu? Brajke i sestre muslimani, kako može čovjekot da bidi blisko do Allah dželešanohu? Kako može me denešno vreme da bidime blisko do Allah dželešanohu i ona što go sakame da go dobijeme? Kako to može? Deli čovjekot sekoja saka da bidi blisko do Allah dželešanohu, ama ne znaje. Kako možeme da vidime bliskom da Allah dželešanohu? Da ne go podari ono što go sakame. Pa brajke sestri muslimani, Pehamerot sallallahu alaihi ve sellem rekao, čovjekot vika, što može vika, najbliskom da bidi do svojot gospodar, koga je vika na seđde, zato vika pravi ka mnogo doa. Togaš koga praviš doma, toga si bliskom do Allah dželešanohu. I Allah dželešanohu, ке ти го даде она што го сакаш. Па правите сестри муслимани. Зато, кога ќе сакате нешто да имате во вашиот живот, правите многу дова кога ќе се насечете. Правите многу дова на Аллах дželешанохум. Зато што Пехамерот салаллаху алейхи ве селем рекол, вика Аллах дželешанохум вика, се спушта вика, во третината на ноихта, во третината на ноихта, и Аллах дželешанохум вика, има ли некој вика ко да му дови? Има ли некој? Значи Аллах дželешанохум не барат. И викат, послушај тоа, валлахи, ја кога сум го слуштал, јас сум плачел. Викат, ако вика вие не барате, вика помош, Аллах дželешанохум вели. Ако вие вика не барате помош од мене, јас вика ви се лутам. Валлахи, Аллах дželешанохум да не се лути, а ние грешни луѓе, а ние грешиме. Зато брајки сестри муслимани, ке Аллах дželешанохум вратата е 24 сати отворена. Можеме да се покаеме. Треба да бараме опрос од Аллах дželешанохум. За сите гревови што ги правиме, Аллах дželешанохум ќе ни ги прости. Само да бидиме верни, а никогаш немој да бидите лицемерни спрема Аллах дželешанохум. Аллах дželешанохум многу добро не сакат. Валлахи, ако Аллах дželешанохум не сакаше, ќе ни уништише. Ни даде нека болест, гледаш, здрави сме, прави сме, имаме да јадиме, имаме да пиеме, тоа е Аллахова дарбина, тоа е Аллах дželешанохум награда. Ако Аллах дželешанохум сакаше да не уништи, ќе не уништи и ќе бидиме се во пропас. Зато, покајте се брајки сестри муслимани, без разлика и што, барете помош од Аллах дželешанохум. Немој да барате од луѓе, немој да барате ниту од оџи, да одите кај оџи, да мислите дека среќата ќе ви отвора тие. Валлахи, подобар мој да си отвори сам среќата. Бара ја директ од Аллах дželешанохум. Директ на средба со Аллах дželешанохум. Кога ти си во намаз, брат мој, сестро моја, кога ти си во намаз, ти си директ на средба со Аллах дželешанохум. Директ на средба си, валлахи. Валлахи, директ на средба си со Аллах дželешанохум. Барај помош од Аллах дželешанохум, а немој да барате од луѓе, затоа што Аллах дželешанохум е господар, раб на сите светови. Кога Аллах дželешанохум ја создал небесата или земјата, никој не му е рамен. Па што останало? Еден човек да го слободи. Аллаху акбар. Што останало еден човек? Кога ти ќе побараш, ја Раби, дај ми ово, Аллах дželешанохум ќе ти го даде. Валлахи ќе ти го дај. Ама да бидиш искрен. Искрен да бидиш према Аллах дželешанохум. Затоа што Аллах дželешанохум во едно предание и ги сакат, ама и валлахи во друго предание Аллах дželешанохум не ги сакат таквите луѓе кои се лицомерни спрема Аллах дželешанохум или па спрема другите брајки сестри муслимани. Па видите брајки сестри муслимани, вие кој треба подобро да следите и кој како треба да практикувате. Среќа е што си муслиман алхамле, среќа е што имаш намаз, што имаш господар, што Аллах дželешанохум ти ветува дека ќе ти даде џеннет, и тоа е најголема среќа на човекот. Ама човекот не знае да ја искористи. Искористете ја додека сте млади. И клајнете намаз додека сте млади. Па видите, брајки се сме смени, кој треба вие да следите. Селам алейкум.